Ракометниот клуб Бутел Скопје доби искусен голман за наредните две сезони во името на Благој Четрајковски. Искусниот голман и Бутел Скопје се договорија на соработка од две сезони, односно до 2027 година. 38-годишниот Трајковски доаѓа од редовите на Алкалоид, а во дресот на македонската репрезентација настапи и на Светското првенство 2017 година во Франција. Трајковски потекнува од Прилеп, потоа беше дел од Куманово и Радовиш. Две сезони мина во МАК Струмица, потоа Охрид, по четири сезони бранеше за Еврофарм Пелистер, а од 2022 година беше дел од Алкалоид. Екипата на Бутел претходно ја продолжи соработката со тренерот Горан Кузмановски, средниот бек Димитар Георгиевски, а се раздели со Бојан Блажевски, Антонио Николовски, Драган Шолик, Христијан Милошевски и Христијан Давитковски. Мирче Калајџиевски, кој беше клучна алка во тимот на Еврофарм Пелистер 2, тим кој експресно се врати во ракометната елита на Македонија, потпише за шампионот Еврофарм Пелистер. Се работи за играч кој има 21 година, роден во Струга. Десното крило, Андреј Дамчевски, во следните четири години ќе го носи дресот на Еврофарм Пелистер 2, откако стави потпис на професионален договор со битолскиот клуб.